Трошоците за услуги и инвестиции кои земјоделците тековно ги вложуваат во своето производство пораснале во ноември споредено со истиот месец од претходната година. Истовремено, приходите од откупено или продадено земјоделско производство се зголемиле за скоро исто. Во делот на приходите, зголемувањето е поголемо кај растителното, а помало кај добиточното производство, покажуваат податоците од Државниот завод за статистика. Расцепканоста на земјоделството и малите парцели се дел од недостатоците кога станува збор за домашниот аграр. Тоа значи помала ефикасност, поголеми трошоци кои поединечно ги поднесува секој производител. Затоа тенденцијата е да се укрупни земјиштето за да се зголеми ефикасноста и споделувањето на трошоците. Нашата интенција и крајна цел е да ја зголемиме конкурентноста на земјоделското производство, да се подобрат условите за живот во руралните средини, да се реши проблемот со напуштањето на обработливото земјоделско земјиште и секако да се обезбеди одржливо користење на сите природни ресурси. Уверен сум дека консолидацијата на земјоделското земјиште е само почетна точка на создавање на активни земјоделци предприемачи кои што се подготвени да им конкурираат на земјоделците на европскиот пазар. Намалување на трошоците за обработка на земјоделското земјиште, зголемување на приходот и профитабилноста по хектар обработена површина се само дел од придобивките за индивидуалните земјоделци, кои ги нуди проектот воведување на Национална програма за консолидација на земјиште, кој го спроведува Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации. Окрупнувањето на земјоделските парцели, иако кај нас е новина, е редовна пракса во европските земји и е еден од наједноставните начини за стабилизација на земјоделското производство во приватниот сектор.